Спомен обележје изработено од челичен лим во форма на златните нозе на Драгослав Шекуларац и неговата карактеристична фудбалска мајсторија по која беше познат, префрлање на топката преку него, се планира да биде поставено во Штип на местото каде нашата светски позната фудбалска легенда ги започна првите фудбалски чекори во коритото на река Отиња пред гимназијата Славчо Стојменски. Символизира го малку на помодерен начин целиот тај негов потез што е со златните нози, а топката, самата топка, фудбалот што се викаме, тоа ќе биде малку од плех изработена, со патина што ќе асоцира малку на тоа време, на тие 50-те години, 60-те што е. Драгослав Шекуларац е роден 1937 година во Штип и е еден од најдобрите фудбалери во светот. Своето штипско и македонско потекло го истакнуваше секаде во светот, вели спортскиот новинар Кирил Манев. Го видов тоа идејно решение и мислам дека е добро. Сметам дека би требало што побрзо да се изгради, а тоа го кажуваше Шекуларац и кога разговарав по телефон со него и кога дојде последен пат во Штип. Да потсетам и тоа дека Драгослав Шекуларац токму последната проштална утакмица, средба, ја одигра токму во нашиот град на 20 септември 1978 година, кога на градскиот стадион во Штип беа дојдени над 10.000 љубители на фудбалот да ги видат Еузебио, Џајич, Сантрас и други светски асови. Спомен обележјето ќе биде поставено врз постамент со текст „Шеки, на ова место ги почнав првите фудбалски чекори“. Обележјето е донација од физичко лице во изведба на компанијата Актива Штип и авторот Методи Андонов. Комисијата за култура на општина Штип ја поддржа оваа иницијатива.